Почитувани сограѓани, она што го ветивме лани на парламентарните избори сега со новата влада предводена од премиерот Зоран Заев и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го остваруваме. Ги враќаме парите кај граѓаните. Ја вративме ефтината тарифа на струјата. Ја покачивме минималната плата на 12.000 денари. Ја укинавме радиодифузната такса. Издвоивме по 10.000 евра субвенции за сите млади земјоделци го решивме проблемот со стечените работници. Но ова е само почеток. Промените кои значат подобар живот за сите како на централно, треба да се случуваат и на локално ниво. Во нашата програма имаме предвидено повеќе проекти кои ќе го забрзаат локалниот економски развој во Кавадарци. Посебен акцент ќе биде ставен на микро, малите и средни компании кои ќе бидат субвенционирани како од централната, така и од новата локална власт. Понатаму, го ставаме во функција неискористениот туристички потенцијал на Кавадарци. По примерот на Тоскана во Италија, градиме вински пат во Кавадарци кој ќе го заобиколува градскиот пар и ќе завршува на улица Дисанска. Патот ќе располага со атрактивни туристички содржини и ресторани за дегустација на вината од Тиквешијата. Посебен акцент ќе биде ставен врз еколошката и енергетската ефикасност преку поголемо исползување на обновливи извори на енергија, како и воведување на мерки за намалување на загадувањето. Целта е Кавадарци да стане зелена оаза во Централна Македонија. Во соработка со Централната власт, ќе го донесиме гасот во Кавадарци, кој како ефтин енергенс, ќе им даде дополнителен поттик на фирмите, за штедените пари ќе ги реинвестираат во нови капацитети и отварање на шанси за нови работни места. Почитувани сограѓани, ве повикувам на 15. октомври да гласаме за број 19, да гласаме за промени во нашата општина, да гласаме кавадарци да стане развиена и модерна општина, општина за сите граѓани.